До 19 март ќе се знаат сите кандидати за претседател. До овој датум сите политички партии или независни кандидати до ДИК треба да ја достават законски потребната документација за кандидатура, објави Државната изборна комисија. ДИК извести и дека од 26 март партиите имаат рок да ги предложат своите членови за избирачките одбори, пошто по само два дена, на 28 март, ќе се одржи ждрепката за утврдување на единствената листа за кандидати за избор на претседател. По ова, на 2 април, кандидатите ќе потпишат кодекс за фер избори, а од 4 па до 22 април ќе трае изборната кампања за претседател на државата. Она што за граѓаните е особено важно е известувањето за увид во избирачкиот список. Тој, според Државната изборна комисија, секој граѓанин ќе може да го направи од 28 февруари па до 18 март. Граѓаните кои се во странство, а сакаат да гласаат, крајниот рок за пријавување е до 18 март.